Поради законска репроценка на вредноста на имотот, сметките за данок кон општините се зголемени. Во некои случаи тие се и двојно поголеми. Ни најавено, ни кажано дека данокот ќе се качува, данокот скоро 40 до 50% данокот е качен у решенијата што ги добиме денеска. 580 динара плаќаше данок, а негде доаѓа белешката 1520 динара. Согласно измените на Законот за даноци на имот од 2021 година, општините се обврзани да прават ревизија на вредноста на имотите и во таа репроценка се зголемуваат квадратурите, различни се квадратурите, тоа е поради тоа што има легализација на објектите, надоградби, надградби на објектите, изградба на нови објекти со градежни одобренија и целата таа квадратура мора да влезе во новите даночни решенија. Освен за повисоки сметки, реакции има и за случаи на грешки на пресметка кои се на штета на граѓаните. Што во такви случаи? Сето она што се појавува, се појавува поради дел неажурирање на податоците и стари податоци, поради што даночното одделение апелираше оваа година да се ажурираат податоците, да се избегнат тие грешки. Од друга страна, граѓаните кои ланските сметки досега не ги подмириле, треба тоа да го направат веднаш, за да се спасат од дополнителни трошоци и присилна наплата. Во Штип данок на имот плаќаат 17.800 граѓани, а годишната наплата се остварува со над 70%. За лани процентот на наплата достигнал до 75, што и покрај граѓанските забелешки. Штипјани важат за дисциплинирани во навременото подмирување на обврските и кон општината, но и државата.